Во целата таа работа, носители би требало да бидат докторите од примарната здравствена заштита. Арнамо, добар дел од нив, јас ке ги наречам тивки саботери на вакцинациите, на воопшто методот на вакцинација. Значи, тоа се тивки антиваксери. И како ние сега да се потпреме на столбот на здравствената заштита, која што е столб на здравствениот систем, и тоа е прва точка на контакт на граѓанинот со здравствениот систем. Основна мисија на примарните доктори е едукацијата. Не е да лекуваат, туку да се грижат. Има една англиска, вели, мисијата им е to care, not to cure. Не да лекуваат, туку да се грижат, да воспитуваат, да едуцираат. Кого ќе едуцираат кога се самите тие вакцинални скептици? Значи, нешто клучно е да се подигне нивото на свеста и на едуцираноста, и ако сакате да се елиминираат или да се санкционираат, колегите во примарната здравствена заштита, кои што се однесуваат саботерски, би рекол, конкретно во случајот во однос на вакцинациите. Има лекарска комора, има судна честа и така надо, па има и други инстанции. Се додека се опфатно не го опфатиме проблемот, постојано ќе бидеме изложени на случајност, ќе зависиме од случај. И не ќе знаеме од која страна не демне опасност.